Во првите месеци и половина од новата сезона се пишуваат некои нови поглавја од историјата на Нью Йорк Никс. Така, со победата на Денвер од 129-125 на домашен терен, Никси ја остварија својата осма победа во низа, што е прва таква серија по пауза од цели 16 години. Она што е уште поголемо достигнување е серијата на Амари Стадемајер од осум средби во низа со најмалку 30 постигнати поени, што е нов клубски рекорд. Крилниот центар на крајот имаше точно 30 поени, а дури 24 од нив постигна во второто полувреме. Ова е и 13-та победа за Никси во 14-те последни средби и со својот скор од 16-9 тие го имаат својот најдобар старт уште од сезоната 96-97. Вилсон Чендлер постигна 27, Рејмонд Фелтон имаше дабл-дабл од 19 поени и 17 асистенции, додека Данило Галинари и Лендри Филдс додадоа по 16 поени за домаќините. На спротивната страна најефикасен беше Кармело Ентони со 31 поени и 13 скокови, а Нене постигна 26 поени. Во центарот на вниманието беше токму Ентони, кој изјави дека сака кариерата да ја продолжи во Нью Йорк.